Vozilo marka Opel Nokia Skavo 12 часот и 55 минути заврши во каналот кој е отворен на влезот во Кочаника и подлошка раскрсница. Информацијата ја потврди од секторот за внатрешни работи Штип. Возилото било со кочански регистерски ознаки и истото при падот претрпело сериозни оштетувања, а едно лице се здобило со телесни повреди. Возачот на возилото се обидела да го спречи падот со кочење, бидејќи на местото на настанот се забележани траги од кочење, но не успеала и завршила во дупката длабока 3 метри. Возилото се удрило и во еден од поставените знаци. Ново место честопати се случуваат со обраќајни несреки, бидејќи покрај фактот дек се изведуваат градежни работи, нема поставено заштитна ограда, ниту со одветна сигнализација. Ископаниот отвор е со ширина од неколку метри и се наоѓа на средината од коловозот, што значи потребно е доста внимателно со возилата. Инако градежните активности се изведуваат во склоп на проектот за изградба на експресниот пат Штип Кочани, на истиот се работи веќе година дена, а предвидено е да се заврши напролет на редната година, со што Кочани и истокот ќе бидат поврзани со центарот на државата.